Летните патувања се доста чести во август, но притоа кај луѓето чести се и мачнините при патување, особено изразени кај децата. Нервозата, вртоглавицата, повраќањето, чувството на мачнина во желудникот можат на многумина да им го расипат патувањето, но овие нуспојави може да се спречат. Еве како да си помогнете со помош на Народната аптека. Исецкајте малку свеж корен од ѓумбир и изедете 1 грам, околу половина кафена лажица, 3 часа пред патувањето. Исто така, може да ви помогне ако капнете 2 капки етерично масло од ѓумбир или еукалиптус на марамче и повремено да вдишувате за време на возењето. Држете ги очите затворени и ставете очила за сонце. Задолжително избегнувајте читање и седење во насока во која се движите. Ке ви помогне и да гледате во една точка во далечината, односно да бидете насочени и да не правите нагли движења со главата.